Источниот регион годишно губи по 420 деца, односно ученици, велат најновите податоци од образованието. Вкупно, за последните 13 години, нивниот број е намален за 5462. По градови, загубата изгледа вака: Берово минус 33 проценти, Виница минус 36, Делчево минус 37, Зрновци минус 36, Карбинци минус 14, Кочани минус 25, Македонска Каменица минус 40 на сто, Чешиново Облешево минус 40 на сто, Пробиштип минус 9,8 на сто, Штип минус 22 на сто. Во проценти, најголеми губитници се Чешиново Облешево и Македонска Каменица, со по 40 на сто. Но реално, тоа се Штип, Кочани и Делчево. Од друга страна, Карбинци со 14 и Пробиштип со 9,8 на сто помал број ученици се малите светли точки во овој демографски дебакл на источниот регион. Намалениот број на основци во овој период реперкуираше и помал број на средношколци. Во таа статистика, најголема загуба има повторно Штип, дури 950 ученици, а најмала Македонска Каменица, 109 ученици. Што и кога може да го поправи овој колапс е неизвестно, но во источниот регион празни клупи има сѐ повеќе. Сега на еден наставник просечно има по само 9,58 деца.